Почитувани граѓани, денеска повторно во рамки на акцијата што организира ВМРО-ДПМНЕ за посета на населените места, ова е Македонија за сите, денеска сме во општина Крушево. Ги посетуваме населените места Алданци, Борино, Норово, Саждево и населеното место Јакреново. Од она што граѓаните ни го кажаа, овие населени места се заборавени од државата, овде и локалната власт е од СДСМ, немаат никаква поддршка, немаат никаква поддршка ниту од централната власт. Деновите ги поминуваат во неизвесност за тоа дали ќе успеат да си го продадат тутунот. А пак младите луѓе велат дека живеат во заборавени места од државата, бидејќи со месеци, години се молат да се прошири едно основно училиште во овие населени места, да се изгради некаква спортска сала или било каков објект кој што ќе им користи на младите луѓе. Младите луѓе од овие населени места мораат да патуваат и за да одат во школа, и за да се рекреираат, и за да имаат било каква спортска активност. На ова мораме да ставиме крај. Затоа се договоривме со овие граѓани овде, се обврзавме дека заедно ќе ги донесеме промените во државата. А по промените ветуваме инвестиции во овие краеви, заживување на овие краеви и подобри услови за младите луѓе и за сите граѓани кои живеат во овие населени места. Благодарам.